34 лица викендов се лишени од слобода, девет возеле пијани, 24 без дозвола, а еден имал забрана. Стои во извештајот на МВР по спроведените контроли. Од вкупно 1026 издадени платни налози, 316 прекршоци се однесуваат на возачи кои не ја почитувале пропишаната брзина на движење, а за 48 часа одземени се и 23 возила. Според статистичкиот преглед од полициските активности, во текот на изминатите два дена евидентирани се 164 прекршоци за неправилно паркирање, како и 29 санкции за возење под дејство на алкохол. Казна треба да платат и 107 возачи на мотоцикли за неносење заштитен шлем и 99 возачи кои не користеле сигурносен појас. 15 возила биле отстранети од сообраќај заради тоа што биле нерегистрирани, а четири заради техничка неисправност. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови, а од МВР апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи.